Со 69 гласа за, еден воздржан и без гласовите од опозицијата, Собранието по втор пат денеска го ратификуваше договорот со Грција. Од ВМРО ДПМН и натаму тврдат дека ова е антидржавен договор, а носењето на законот за договорот било грубо кршење на правните прописи. Ова партија го повика Иванов да не го подпишува указот за овој, како што велат, противуставен акт. Зова повеќе од линковското јавување на Весна Велкова Тодоровска. Весна, добар ден и повели. Собранијското мнозинство овде во Собранијето експресно го изгласа законот за ратификација на договорот со Грција. Како што веќе гледачите слушна, опозицијата не присуствуваше. Причините исто така ги слушнавме, според нив ова е противуставен договор. Значи, договорот од Собраниската говорница го образложи министерот за надворешни работи Никола Димитров. Тој во своето излагање рече дека со спогодбата не се загрозува нашата независност, бидејќи и не е кривично дело, бидејќи со спогодбата ни се отвараат вратите на Европската Унија и НАТО, и тоа е почеток за влез во евроатланските институции. Значи, со ова, рече Иванов, се заокружува нашата и независност, и државност. Но што се случуваше на Собраниската седница за овој договор со Грција? Да го слушнеме прилогот. Со 69 гласови за и еден воздржан, народните избраници по втор пат го изгласаа договорот со Грција. Председателот на државата, според членот 75 став 3, е должен да го потпише указот, порача министерот за надворешни работи Никола Димитров. Договорот не излегува од резолуциите 817 и 845 од 93-та година на Советот за безбедност на Обединетите нации, туку прецизно ги следи, а не ги загрозува ниту македонскиот национален идентитет, посебноста на македонската нација и моделот на соживот, туку ги реафирмира и ги затврстува како никогаш до сега. Во пракса, спогодбата ќе донесе етаблирање токму на нашиот идентитет и ќе ја надмине сегашната ситуација на вечна борба со оспорувано именување, несоодветна придевка за јазикот или за народ. Со конечната спогодба ќе имаме во Европската Унија и во другите меѓународни организации печатење на документи на македонски јазик во македонски превод. Затврдењето во писмото со петте точки на председателот Иванов дека подписниците на договорот те сносат кривична одговорност, Димитров вели. Последниот аргумент е на линија на ширење на страф. Во време кога нас не треба пред се храброст и одговорност во и ум за сите идни генерации. Спогодбата од де-факто зависност, бидејќи се работи за спор земја нечленка Македонија и земја членка Грција, не извлекува од таа независност и не носи во услови на независност. Време е да се најдеме на интересите на татковината. Независниот пратеник Ферит Мухич гласаше воздржано. Одговорницата рече дека во политиката нема бесплатен ручек. Тој порача на меѓународната заедница дека не може да поставува ултиматум за она што ни припаѓа. Имено самиот тој услов, и тоа е основата на моето излагање, промена на името целосно е спротивена повелбата на Обединетите нации и на меѓународното право. Станува збор за апсолутен преседан. Никогаш ниту една меѓународна спогодба не вклучувала барање од друга суверена држава за промена на името и устав. Дури ни текстот на безусловната капитулација на Јапонија, односно Германија, по Втората светска војна, воопшто не го ни допира прашањето на името, идентитетот, историјата и културата на народите од овие две поразени држави. Ова спогодба втемелена е врз една голема неправда. И ВМРО ДПМН и СДСМ со порака до председателот Иванов. Првите да не го подпише указот бидејќи договорот е неуставен. Вторите да го подпише бидејќи во уставот стои дека е должен да стави подпис врз договорот. Правдата може е спора, но треба да се свесни дека за секој кривично дело и кршење на закони ќе се одговара. Реалноста е, но воведно и пораката од Брисел многу јасна.
без реални реформи, борби против криминалот и корупцијата, департизација на судството и други структурални реформи нема да тргнеме ни милиметар кон Европска унија. Ова јасно покажува дека не ни се потребни штетни договори. Конечниот договор со Република Грција, за чија што ратификација денеска со големо мнозинство се изјаснивме за, е патриотски чин. Договорот го обезбедува и зајакнува македонскиот идентитет, носи членство на Македонија во Европската унија и НАТО, со еден збор ја обезбедува македонската иднина. Македонски народ, македонско оро, македонец, македонка обезбедени еднаш за секогаш. Димитров од собраниската говорница рече дека од независноста до денес собранието ратификувало 897 договори, од кои само 5 биле потпишани од претседатели на Македонија. Да напоменам накратко дека независниот пратеник Ферик Мукич од говорницата рече дека ова е негов личен став. А да го дополнам, и министерот за надворешни работи Димитров рече дека е време да се сослушаме и вистински да ги толкуваме законите. Значи Димитров го посочи членот 3 од Законот за меѓународни договори и членот 119 од Уставот на Република Македонија, кој според него јасно кажува кој може да склучува меѓународни договори. Значи меѓународни договори во главно склучуваат и владата и претседателот. Но во случајот на Македонија досега претседателите Трајковски и Глигоров вкупно склучиле само 5 договори. Сите други договори се склучени од владата. Во меѓувреме да напоменам дека овде пред собранието граѓански организации, невладени организации протестираат против договорот со Грција и промена на името.